Почитувани пожарникари, почитувани граѓани, дозволете ми најпрво во свое лично име, меѓутоа убеден сум и во име на граѓаните на градот Скопје, да ви го честитам Денот на пожарникарството и да ви упатам огромна благодарност за посветеноста и пожртвуваноста која што ја покажавте вршејќи ја вашата благородна професија. Градот Скопје континуирано вложува во опремување и модернизација на противпожарната бригада. Минатата година обезбедивме нови изолациони дишни апарати, униформи, чевли, кои што ги задоволуваат сите стандарди на безбедност, а обновена и противпожарната опрема со нови црева и арматура. Заменета е 35 години старата аналогна телефонска централа со современа нова дигитална централа. Во текот на оваа година, после долго, долго време, очекуваме да стаса и новата противпожарна скала и во тек е постапка за набавката на новите три противпожарни возила. Ова се само дел од тековните потреби на бригадата за противпожарна заштита. Знаеме дека на бригадата на противпожарна заштита е потребна нова опрема согласно европските стандарди и заради тоа во континуитет вложуваме во овој потенцијал. Бригадата за противпожарна заштита од минатата година е побогата и за нови 29 пожарникари, а работиме и на тоа да обезбедиме нови вработувања во противпожарната бригада и годинава, иако овој процес и заради изборите и заради епидемијата е малку позабавен. Исто така, работиме и конечно да се регулира статусот на прекувремените сати на работа со цел да го добиете надоместокот кој што навистина го заслужувате. Интензивно работиме и на надминување на проблемите дефинирани од страна на вашите синдикални организации и верувам дека наскоро ќе имаме заеднички јазик токму за овие синдикални потреби кои што ги манифестирате преку синдикатите. Со овие чекори го зголемуваме капацитетот на бригадата, а истовремено се доближуваме до исполнување на европските стандарди согласно кои што пропорцијата треба да биде еден пожарникар на 1500 жители. Во таа насока сакам да нагласам дека со секое вложување во техничката опрема и човечките капацитети на противпожарната бригада, работиме на создавање на услови за поголема безбедност на граѓаните. Заштитата од пожари и безбедноста на граѓаните од витално значење за нашето Скопје. Секој спасен живот на наш сограѓанин е бесценен, а без вас ова би било невозможна мисија. Како и досега, така и годинава ќе ви посакам помалку пожари и многу помалку спасени животи. Да имаме побезбеден живот. Вие сте хероите на градот, нашата гордост и гаранција за нашиот безбеден живот. Продолжете во таа насока за нашето Скопје, за секој од нас поединечно. Честит да ви е Денот на пожарникарството. Благодарам.